Па најпрво сакам да изразам сочувство до семејствата, нели, на жртвите и на сите кои што се повредени и да им посакам побрзо да се опорават. Очигледно, и мислам дека го апсолвиравме тоа во изминатиот период, дека ова што се случи, нели, ние, никој не посакува ваква работа да ни се случи, меѓутоа, не освести сите да почнеме малку поинаку да размислуваме и дај Боже и понатака целиот процес да се заврши како што треба, меѓутоа, како што напоменавте, значи, системот сме луѓето. Ние го сочинуваме системот, сите, значи и власта и граѓаните, значи сите го сочинуваме системот и секој, нормално дека треба да тргне од себе, дали тоа што го прави прво му штети на некој друг. Значи, тука е основната работа. Секој гледа да заобиколи одредени правила и прописи, меѓутоа во тој процес никој не се запрашува дали со тоа евентуално ќе наштети на некој. Таквиот начин на размислување не донесе до оваа трагедија.